Денеска во новоизграденото модуларно училиште во населбата Илинден беше промовиран новиот стратешки план за локален економски развој за периодот 2012-2016 година. Општина Илинден во својата стратегија е насочена кон создавање на услови за новата економија. Локалниот економски развој е една од најзначајните општински функции и надлежности. Воспоставеното партнерство и соработка која општината има со јавниот, приватниот и граѓанскиот сектор овозможува за обезбедување на легитимност на стратешките и акционите планови во создавањето на подобри услови за забрзан и одржлив економски раст, отварање на нови работни места, како и многу други активности и проекти кои ќе допринесат за создавање на квалитетни услови за живеење во оваа општина. Градоначалникот Жика Стојановски очекува успешно спроведување на новиот план, потенцирајќи дека зацртаните чекори во акциониот план за периодот 2006-2011 беа реализирани со 91% успешност, што придонесе за брз локален економски развој на општината. Главните столбови или главните цели за развој на општина Илинден во наредниот петгодишен период е токму инфраструктурата, економијата, човечкиот капитал и заштита на животната средина. Значи, тоа се четири области на развој во општина Илинден. Стратешкиот план со акционите планови е насочен кон давање на решенија и можности за реализација. Затоа сум убеден дека како претходниот план, кој што беше реализиран во 91% од зацртаното, дека и планот 2012-2016 година ќе биде реализиран во еден висок процент. Како и минатиот акционен план, така и овој стратешки план за локален економски развој за периодот 2012-2016 година, општина Илинден го изработи во соработка со мисијата на ОПСЕ во Скопје. Чест е да се учествува на денешниот настан, кој што официјално ја става во употреба новата стратегија за локален економски развој на општина Илинден, кој што ќе служи како основа за локалниот економски развој во наредните 5 години за општината. Вредно е да се нагласи целиот процес во кој што истиот беше развиен. Процес кој што претставува суштина на доброто владеење на локално ниво, процес во кој што транспарентноста и вклученоста на граѓаните претставуваат основа на носењето одлуки во локално ниво. Во овој период општина Илинден ќе се насочи кон изградба и подобрување на патната, комуналната, енергетската и гасификационата инфраструктура, поддршка во инвестициите, земјоделството и руралниот развој, како и создавање на подобри и поквалитетни образовни, здравствени и социјални услови за граѓаните и заштита на животната средина. Со реализација на стратешкиот план за локален економски развој се овозможува изградба и доизградба на патната инфраструктура, комуналната инфраструктура, енергетската и гасификационата мрежа. Понатаму во делот на образованието има посебни значителни насоки за подобрување, односно во делот на знаењето и иновативноста, поддршка на руралниот развој, поддршка на земјоделието, поддршка пред се на малите и средни претпријатија, во делот на овозможување на можности за нови инвеститори, поддршка на постојните инвеститори и заштита на животната средина, подобрување на животната средина со отстранување на историските загадувања. Општина Илинден е препознатлива, потврдена економски силна урбана општина со современи услови на живеење и стопанисување. Дека општина Илинден се наоѓа на вистинската патека кон развојот и создавањето на квалитетни услови за живеење се потврдува и со наградата која има добиено од страна на Европската унија за локален економски развој.